Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, во име на угостителите, денеска имавме состанок. Сите знаеме со наведената, со моменталната ситуација, дека се тешки времињата и имаме записник што сакам да го прочитам и да го доставам до јавноста. На денешниот состанок на ден 12.6. на Здружението на тиквешки угостители, со цел да бидеме разбрани од страна на нашите сограѓани, гости и останатите и од надлежните органи, а се со цел да ги изразиме нашиот револт од константниот притисок од страна на инспекциските органи, едногласно решивме да ги затвориме нашите објекти. Тоа се случи денеска во 19 часот. Во прилог на донесеното решение на нашите состанок, ви ги соопштуваме причините кои како угостителите не натераа да ги донесеме. Прво, и покрај забраната за работење од девет недели, почнавме со ограничен капацитет само на летни тераси, за кои што не бевме претходно информирани, а се соочивме со намалено работно време и ограничување на број на гости. Ограничувањето за премин од втора во трета фаза, што досега не е реализирано од страна на владата. Трето, очекуваме во рок од 24 часа да бидеме повикани на состанок од надлежните институции, да се разговара за разлабавување на мерките и повторно отварање на објектите со нови протоколи издржани за угостителскиот сектор. Се со надминување на овие проблеми, објектите остануваат затворени. Со почит, тиквешки угостители. Па видете, значи, ние сите знаеме дека во овој период бевме затворени скоро три месеци. После отварањето ни наметнаа мерки кои што не се прифатливи за нас, ограничување на гости, ограничено работно време, ограничен простор само на летни тераси и со тоа е неиздржливо и не можеме да одговориме, не можеме да ги поминиме платите на вработените и решивме да ги затвориме нашите објекти. Колку отприлика има вработени во угостителството и колку ви се штетите отприлика? Штетите се некаде, работиме моментално со некои си 20% од претходниот период што го имавме, а вработени, па ние имаме во нашето здружение, зборувам за Кавадарци, негде околу 40 објекти. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.